Црвен кръст Охрид, деновиве е домакин на семейството Петерле, на майката и синот Марко, кој што болува, односно е аутистично дете и кој што ето, имаше желба да го посети Охрид, да ги види убавините на Охрид и да ја почувствува атмосферата во Охрид. Тоа му го возможивме, Црвен кръст Охрид во соработка со нашите хумани луѓе од градот, господинот Славчо Филипче и дел угостители кои што овозможија и помогна да ова семејство биде неколку дена во Охрид, да со нашите волонтери се дружи и секако го посети Свети Наум, Струга, ги види убавините на Охрид, да одат на плажа, се со цел Марко да се чувствува исполнет, среќен и да ги олесниме неговите детски, младички денови. Кога слушнав дека едно младо момче има желба во својата 7-18 годишна возраст да го види Охрид, а досега тоа не го сторил, јас се понудив на семејството да ги поканам да бидат мои гости во овој град. Тие се одзваа на мојата покана, меѓутоа за реализација на целиот потфат, секако голема заслуга има и Обштинската организација на Црвениот крст во Охрид, која беспрекорно го организира нивниот престој во нашиот град. Младите и секој човек имаат мечти. Особено мечтите на младите не можат да се исполнат секогаш, поради различни околности. Затоа ние, како хумани луѓе, треба тоа да го искористиме и да има возможност на тие деца, тоа се нивни мали мечти, да им ги оствариме желбите. Заколуваќи на господина Сашо и на хуманиот граѓанин од Охрид, дојдовме во Охрид, и тука многу добро се чувствуваме и убаво ни е на мене и на мојот син Марко. Денес кидеме во Свети Наум, утре кидеме во Струга. Тука е прекрасно, Марко се очекја прекрасно, тука му е фино. И многу сме задоволни од све. Сите оние трошоци кои што се овде во направени во Охрид, ќе се од страна на Црвениот крст Охрид, на хуманите луѓе, донаторите, и ми останува само да упатам апел до сите оние кои што имаат можност, сакаат, имаат желба, кои што се хумани, да ги дадат своите ресурси, да ги понудат. Ние сме постојано во контакт, имаме голем број на лица кои што се со одреден здравствен ризик, имаат одреден хендикеп и се во социјален ризик и имаат потреба од секаков вид на помош, така да Црвен крст Охрид е отворен за соработка и со хуманите, со граѓани, поединци и со корпоративниот сектор.